Псалм 45 според православниот превод, а Псалм 46 според останатите преводи. Бог ни е нам прибежиште и сила, докажан помошник во неволја. Затоа нема да се уплашиме, па макар и земјата да се разниша, и горите да се срушат во срцето морско. Иако бучат и се креваат водите нивни и да се тресат горите од жестината нивна. Речните потоци го веселат Божјиот град, светото живеалиште на Севишниот. Бог е среде него, тој нема да се разниша. Бог ќе му помогне уште пред зори. Се збунија народите, се потресоа царствата, Севишниот го пушти својот глас и земјата се топи. Господ Саваот е со нас, Јакововиот Бог е наше прибежиште. Дојдете и видете ги делата Божји, пустошењата што ги направи тој на земјата. Прекратувајќи ги војните до крајот на земјата, ќе го скрши лакот и ќе го здроби копјето, и штитовите големи со огањ ќе ги изгори. Застанете и разберете дека јас сум Бог, возвишен над народите, возвишен над земјата. Господ Саваот е со нас, Јакововиот Бог е наше прибежиште.